второто полувреме пота лева страна, Алварес уште еднаш на истото место. Еве шанса 1-1, Бианор. Не, Адеми. Адеми. Адеми покажа дека се опасни во прекините. Фудбалерите на Шкупи и еве ги во 52-та минута. Адеми, Бианор беше зад него. Добро центрираше Алварес. Еве таа ситуација уште еднаш да добиеме потврда дали е тоа фудбалерот со број 11. Така е. Адеми, одличен скок, добар центар шут. Лошо организиран тука во одбраната на Шкендија, мора тоа да се призна. Гледате кокава дупка, тука имаше, не затвори ни Павич, ни...